нас од врба, врбачки ги викаме. Нели, од врба кранчиња и ги носат дома и ги стават на врата, ги стават така. За здравје, за здравје на за стоката, за се. Да, да. Беше асфалтиран патот од Горица во Пустец, да не речам повеќе, сат и пол. Да, бе, да, бе. Сме оделе ние со комбе, клацкај се, полека, полека. Крај има, и мислев кој знае колку километри, 200 километри е. А тоа 20 километри нема е. Абе, оно, Имаше крај, а? Само во прва брзина возиш, не можеш после. Не може, не, да. А ние со комбе, а нас ќе не престигне Мерцедес, тогаш Мерцедеси многу имаше. Мерцедесите тие возат 40, 50. А, тие шишаат, разбираш, и по патот. Како маски. Ни гуми, ни ништо не му е. Да, да. Тоа време Мерцедеси имаше. И има во Албанија. А, да. Тој ни ги пееше кога снимавме Бакни го сонцето, се провикнал бел трендафил од балкон. Не само таа, многу песни знае тој, песнопоец е голем. Си го љубам, ветелото, то ме мамо, леле, си го љубам, да го подсетиме сега. А, ќе му поидеме. Он е пензионер, предпоставувам сега. Да, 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 пензионер. Да, да. Кажи, речи, мила мамо, ако не е заминат некаде на работа. Во ручек време дома кај ќе. Е, таму, и таму сеќам, Александар се вика тој. Е. А, Александар, да. Таму исто. Е, таму спиевме и тука е Убаво условија. Одма тој пред да одиш во селото, пред да одиш, Зрновско. Да, да. Таму сме јаделе убав крап. Да, е, таму. Се облачи. Мино и кукички. Да. Пази. Твојава куќа, еве. А, отака. Отака, е така се роди. Еве, знам ја, тога сме правеле муабет со тебе. Да, да. Ја, бе. Сега е реновиран убаво, не. Сега личи на училиште. Тоа мермер ли? Не. Не, не, не. А тоа е уствари грбот на општината. Стварно, деца убави. Нека не се не лајале кучиња. Јас сум Тихо, Љубомир, остани живи и здрави. Здраво. Здраво. Ја, ја. Мишка. Сега на колку часот каде? И овие камени ѕидови нови се, гледам таму, да, да. Таму каде, кај одговара. Еден примерок, нели, така да се. Тихи, сакаш да го снимаш тоа или како? Не бе, ако направите и фотографија, е. Како ќе направиш? Значи, тоа се тие книги што се дарени. Да. Со ме црвено снима. Да. Снима, вака не снима. Пикнеш, знаеш, чекај, надвор да видам некој. А, види таму. Милосевски. Без В? А, со В. Е, го има таму. Милосевски. Страско Милосевски. Притисни на. А кој било? Кој е било? Еве со. Ова. Да. Тој е тоа. Бугарскиот пасош тука се земат само од интерес. Еве е факт. Неодбиглив. Многу наши што имаат земано бугарски пасош, заминаа во Англија, во англиска, значи, и оттаму сега преку Фейсбук се збираат таму и викат: „Поздрав од македонците во Англија.“ А тие се заминати во Англија со бугарски пасош. Само за интерес. Ама викат сега дека поздрав имате од македонците во Англија. Во Англија. А ти... Така е, па тоа е факт. Ма тоа го знаат сите. 100 000 пасапорти, пасоши македонски. Кои 100 000, луѓе мои? Во 4 април, дали беа изборите во Беа. Бугарија? Да. И колку од Албанија немаш ништо? Знаеш колку има? Не знам колку има. Не, не. Само тие од амбасадата што... Да. Не знам, Не, не, во амбасадата. Кај нас нема ништо. Јас ќе ти кажам, во амбасадата имаше само 19 жители на Бугарија, што гласаат за државјанство, што гласале за изборите во за изборите во Бугарија. Да. Само 19 души. Да. Тоа е факт, тоа е документ кој го објави Бугарската изборна комисија. Немаше ништо. Ама тие го објавија, јас го прочитав, 19 души гласале во Тирана на изборите. Од кај нас? О, да. Да, само тие од Од амбасадата, од амбасадата. Да, да. Званични документи од амбасада, 19 души гласале на изборите. Тие, И па кај се другиве? Еве. Еве го ми во другиот други. Се колнам во името на Бога, верата и честа, дека од денес па до судниот ден со сите сили ќе се борам за слободата на Македонија и Одринско. И дека ќе се почитувам на волјата на моите началници. И нема да ги предадам работите што ќе им бидат доверени, ако не ја почитувам волјата на моите началници. И ги предадам работите што ќе им бидат доверени, да бидам убиен од браќата со оружјето кое сега го бакнувам. Со нас е само Бог и нашата правда. Македонија сѐ уште не е подготвена да влезе во отворена борба со османлиите. Бројот на пушките, муницијата со кои располагаат нашите борци не се доволни. Затоа да им дадеме едно последно предупредување на османлиите. Да ја минираме Отоманската банка во Солун. Динамитот поставен од мостот на железничката пруга во Ангиста предизвика убава возбуда во Стамбол и европејските држави. Значи, гемиџиите, ако се подготвени, да тргнат веднаш во акција. Јордан Попјорданов, Костадин Кирков, Павел Шатев, Тодор Органџиев, Богданов, Коштанов, сите да се соберат и да тргнат веднаш во акција. За време на востанието може да се случи гемиџиите да бидат затворени или да загинат, така што ќе пропадне нивното дело. Нивното дело не е беззначајна работа. Понекогаш и најнезначајните работи стануваат мошне големи. А културните европејци? Културните европејци се плашат од секаков вид на било каква револуционерна активност. Се разбира, ако тоа не се поклопува со нивните специјални интереси. Само да ве потсетам, Британците грчките бунтовници ги сметаа за разбојници, сѐ до оној момент додека не беа загрозени нивните интереси во Јонското и во Егејското море. Знаете што направија тогаш милордите? На Грција и дадоа статус на нација во војна. Значи, делото на гемиџиите не е беззначајна работа. А нели сме ние прекалено надејани, оти се надеваме само на своја помош? А каква помош можеме да очекуваме од останатите христијански држави околу нас? Не можеме да очекуваме никаква помош. Не мислат за доброто на Македонија нивните кнезови, кралеви, министри, а се демнат меѓу себе и острат заби за пљачка. Секој гледа да заграби поголем дел од нашава земја. Ако тргне наваму бугарската војска, ќе тргне и српската, ќе тргне и грчката, ќе тргнат и арнаутските бегови да касаат од живото тело на Македонија. Кој мисли да ја присвои Македонија кон Бугарија, тој за себе може да каже дека е добар Бугарин, но не и добар Македонец. Кој мисли да ја присвои Македонија кон Грција, тој за себе може да каже дека е добар Грк, но не и добар Македонец. Така ја разбирам јас македонската борба. Слобода за сите Македонци и Одринци. И до кога, браќа? До кога делби? Анархисти, санданисти, врховисти, централисти. Само да се лее македонска крв. До кога? До кога делби? Why? Pourquoi? Warum? Ma perché? Псе? Зашто? За какво? Почему? Однесам поздрав од Македонија, едно македонско пиво. Сакаш ти да снимаш? Да снимам ја, да. Не, бе, дај му камерата, ајде ќе пееме. Тихо. Ајде, одиме. Ајде, браќа Македонци, оде каде што од скрб и утеха почна да го формира фестивалот на Мала Преспа. Дај му камерата. Каде што почна? Абе, на вратата ќе му запее, ако он не слуша. Сега снима, само ти стај, он си снима. Полека, одиме до кај него. Иди на кај него. Иди, иди, ајде. Ајде, овде почна скрб и утеха. Се провикна бел трендафил од балкон, од балкон. Се провикна бел трендафил од балкон, леле, од балкон, леле, од балкон. Нема цвеќе пољубаво од мене, од мене. Нема цвеќе. свеќе пољубаво од мене, леле, од мене, е, леле, од мене. Се провикна бела пшеница од поле, од поле. Се провикна бела пшеница од поле, леле, од поле, е, леле, од поле. Нема народ да живее без мене, без мене. Нема народ да живее без мене, леле, без мене, е, леле, без мене. Се провикна млада, е, бе, Силјане, бе, брате, бе, кај си, бе, Абе, брате? Дојдовме да те видиме, бе. Абе, брате, бе, кај си, бе, брате? Абе, арни сме, арни сме, еве. Бевме во Пустец во училиштето, представа дававме, драма таму. И одморивме малку и викаме, абе, ние овде во Лески имаме свои луѓе, бе, свои. Текна. Абе, како тама работа, идеме Силјан да го видиме. Е, арни сме, арни сме. Е, еве, ти донесов едно за тебе, едно македонско. Едно македонско, ево за тебе. Поповото стои. Е, така. Леле. Е, кажи, речи, мила мамо. Сандра тука ли бе? Е, сами се дома? Сеа старите. Ја, децава кај се? Сите поголеми во Англија, во Лондон. А, па нели беше он во Атина? Монди тука го знаете вие, Едмонд, со да викаше тоа. Абе, добро, а он е во Скопје? Е, во Скопје, помалиот е во Италија. Во Италија? А чина кај? Чина во Грција. А, сите на сите страни. А. Пееш ли уште од тие песни? Е, заш да не пеем? Па заш да не пее, па, кога има прилика се пее. Имаш време да, ма те да не ти правиме, имаш време да се. Е, па, ама зашто сме дојдени? Си го љубам, поповото стој не моме. Леле, кажи, речи, мила мамо, поповото стој не, кажи, речи, мила мамо, поповото. Чекај бе, Тики, чекај бе, песнава. Ај, ај, ај да видиме малце. Имањево бе, гледам овде, заградено бе, средено бе. Има овдека. Ајде. Тихо, ајде. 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 Не, не сликај, не, не. Ајде, ајде, Бог да го прости, Спасета го слика последен пат. Не, за последен му сликај, тоа пе, ама. А? Не, не, не сликај, не. Здраво, сите добри ли сте? Добри сме, фала му на Бога. Дома добри, фамилии добри. Фамилии добри. Е, дај Боже. Живи, здрави. Е, тоа е. Па, браќата наши, ја. Коронава што беше, помина и тоа. Помина, помина, мамо, има тие, да, бе, вие да не. Да, да, па слушате како е, што е. Па и кај нас, така. Се развикал бел трендафил од балкон, од балкон. Се развика бел трендафил од балкон, леле, од балкон, леле, од балкон. Нема цвetje пољубаво од мене, од мене. Нема цвetje пољубаво од мене, леле, од мене, леле, од мене. Се развика лична мома од дома, од дома. Се развика лична мома од дома, леле, од дома, леле, од дома. Нема народ да се множи без мене, без мене. Нема народ да се множи без мене, леле, без мене, леле, без мене. Се развика бела пченца од нива, од нива. Се развика бела пченца од нива, леле, од нива, леле, од нива. Нема народ да живее без мене, без мене. Нема народ да живее без мене, леле, без мене, леле, без мене. Се развикам. Та, Црно грозје. Се развика црно грозје, оде лозје, оде лозје. Нема црква да се отвори без мене, леле, без мене, леле, без мене. Ова е невидено, ова е автентична песна, да си жив и здрав, да ти намножи Господ Исус Христос на семејството се, да сте живи и здрави, благословени, да ви намножи Господ. Ајде, деца, убај, семејството да ви се намножи, да имате се во изобилие. Ајде со Исус напред. Ајде, Силјане, брате, напред, браќа. Ајде, поздрав, Божји благослови. Амин за сите. Еј, јунак, бе, види го, песната е отпеа ова од срце, она. Овде ја пееше последен пат. Тука имаше нешто, седевме тука. Со Велешки театар, така беше? Проштевајте што ви направивме малку гужва. Да сте живи и здрави. Кога ќе идете во Скопје, повелете на кафе кога сакате. Ајде, ајде. Си го љубам поповото, Стојне моме. Леле, си го љубам поповото, Стојне море. Кажи, речи, мила мамо, поповото. Стојне, кажи, речи, мила мамо, поповото. Стојне.